Денес во Битола се одржа регионално работна средба на клубовите на жени од СДСМ од петата изборна единица, на која што се присутни 10 координаторки од регионот, членовите на извршниот одбор на општинската организација од Битола, нашите две пратенички од регионот и со особено задоволство и чест присуството на нашата координаторка Цветанка Ласкова на клубовите на жени на Македонија со својот тим. Јас како нов регионален изборната единица 5 и организирам оваа голема регионална конференција на која што освен работниот дел ќе имаме и трибина со пратеничката Весна Бендевска, а исто така го користам и поводот да кажам дека по повод роденденот на партијата на СДСМ, денес на пригоден начин ќе го одбележиме родениот ден, а потоа ќе го продолжиме своето дружење во штабот во Ангел Мајорот со сите членки од клубот на жени на Битола. На средбата разговараа за достигашното работење и дефинирањето на идните активности. Акцентот се става на понатамошното наше работење, значи борбата за правата на жените во Македонија, тоа е основното, и активностите, дефинирање на активностите кои што ќе ги спроведуваме преку хуманитарни акции, политички акции, трибини, едукативни сеанси, така да оние што се постулатите на социјалдемократијата се познати и ние по тој пат сме тргнали и ќе продолжиме понатаму. Се разговараше и за актуелната внатрешна и надворешна ситуација. Локалните клубови на жени се присутни на терен и со својот политички активитет на вистина ја пренесуваат пораката до секој граѓанин. Социјалдемократскиот сојуз нуди решение особено во она што е најважниот дел и она што е засегнат секој граѓанин, а тоа е на вистина тешкиот животен стандард, пад на животниот стандард. Земја сме со најголем процент на сиромашни луѓе и се разбира вреди да ја понудиме нашата сериозна социјална политика во која клубовите на жени навистина активно партиципираат. Зборуваа и за улогата на жената во општествено-политичкиот живот во Македонија.